Свети Никола од оваа година нека биде ден на хуманоста и еднаквоста. Сите ние во овие празнични денови да им помогнеме на социјално загрозените семејства кој колку може. Ова беа главните пораки кои денеска беа упатени во Прилеп, кој по 13-ти пат го одбележа својот заштитник Свети Никола. Домаќин годинава на градската слава беше семејството на градоначалникот Јовановски. Сите заедно да ја прегрнеме со хуманост, со љубов и почит нашата заедница. Да покажеме искрена грижа, топлина и разбирање за сите наши граѓани. Да го зачуваме нивното достоинство, затоа што тоа преостанува кај тие сиромашни граѓани. Тивко, нечујно, помошта да стигне на потребната адреса. Да не дозволиме стравот и предрасудите да не поделат. Давајќи го најдоброто од себе, да градиме заедница со капацитети за брзи и квалитетни промени во нашата заедница. Денес е Свети Никола, мојата семејна слава, нашата семејна слава, меѓутоа и славата на нашата општина. Во името на заедништвото, со почит, со љубов, со подадена рака, со чиста мисла, со големо срце, денес да го прославиме овој свечен ден. Идната година домаќин на славата ќе биде семејството Небрежанец. Чест ми е што јас и моето семејство имаме привилегија за наредната 2019 година да бидеме домаќини на една богата трпеза што ќе организираме заедно со општина Прилеп. Ве поканувам сите наредна 2019 година да бидете присутни тука на овој плоштад во оваа општина Прилеп по повод Свети Никола. Митрополитот Петар кој чиноначалствуваше со божествената литургија, акцентот на својата проповед го стави на младите, на кои им порача да не се иселувале масовно во странство, лакомејќи по многу богатство, туку својата иднина да ја граделе дома. Да си ја возљубат татковината од се срце и се душа и да не одат надвор од татковината поради, како што веќе и кажавме во нашиот говор, заради уживања, заради големи богатства, заради модата или помодарството да се биде во странство и така натаму и така натаму, и заради желбите да се покажеме пред светот, а да се трудиме да живееме според потребите, основно да сме задоволни со основните услови за живот. Да бидиме среќни, убави, и мали и големи, и богати и сиромаси, да се сакаме, да се гледаме. Земјава е сета заедно. Имам мил и сочувство и тоа најубаво. И за децата да е убаво. Да има спогодба. Друго што да ти кажам, во политиката не се мешам многу. Нека си ја тераат младите. Ние старите замина нашево. За Нова година да е празнико, радосни, весели, сите здрави и живи и мир да има. Тоа е најважно. По повод празникот во Прилеп се одржа и хуманитарна акција во која граѓаните донираа храна за ранливите категории, а во сите цркви се поставени специјални кутии за донации за сиромашните.